Модерен изглед со вашиот и наш лагараш. Финална ликвидација во текот на месец февруари на целиот асортиман на женска, машка и детска облека. Се за целото семејство. Во бутик Лагараш. Краток преглед на настаните на денот. Во Охрид отворен првиот приватен психолошки центар. Сензорната соба. Голема помош за децата со пречки во развој. Драма во Нов Зеланд, стотици китови насукани на брегот. За најавените и изостанатите содржини во дневникот веднаш по временската прогноза. Останете со ТВМ. Во Охрид денес преовладуваше претежно облачно време со максимална дневна температура од 7 степени Целзиусови и засилен северен ветар. Во Европа во сабота времето ќе биде врнежливо со врнежи од дожд и снег во Северна Европа. Максималните дневни температури во европските главни градови од -5 во Варшава до 12 во Лисабон. Утре на Балканскиот полуостров продолжува умерено облачно и посвежо време со повремени сончеви периоди. И на Балканот дневните температури во опаѓање ќе се движат од 1 степен во Софија до максимални 15 во Тирана. Во Македонија во сабота во утринските часови ќе има појава на слаба магла која по некои котлини ќе се задржи во раните предпладневни часови. Во текот на денот не очекува умерено облачно и релативно топло време за овој период од годината. Утринските температури за некој степен пониски од денешните и ќе се движат во интервал од -5 до 5 степени, додека пак максималните дневни од 4 до 11 степени. Во Охрид утре времето ќе биде претежно облачно, ветровито и топло, проследено со доумерен источен ветер. Утринската температура од 2 степени, додека пак максималната дневна до 7 степен. Во недела и понеделник во Охрид ќе преовладува умерено облачно и топло време со дневна температура до 6, односно до 5 степени. Во вторник и среда претежно сончево и потопло, но со напомена дека утринските ќе бидат пониски и ќе се движат во интервал од -2 до -3 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 7, односно до 9 степени. Ладна зима, топол дом. Кармен Бау Центар ви нуди камини од програмата Фабиго по неверојатно ниски цени. Одберете го вашиот омилен модел, Крека, Робот, Ларго, Хера, Блек или Класик по цени од 5.990 до 15.990 денари. Кармен Бау Центар за топлина во вашиот дом. Маркети Агроили. Покрај на добро познатата локација кај Стобекс, од сега и наспроти полициската станица. Богат асортимант на производи за широка потрошувачка, пристапни цени, квалитет и одлична услуга. Во склоп на маркетот работи месарницата Ели Мес, со секогаш свежо, внимателно одбрано и квалитетно месо. А кај нас ќе ги најдете и најдобрите макробиотски производи од програмата Е-Вита
и домашни производи по традиционални рецепти од програмата ЕЛИ. За задоволни и среќни потрошувачи. Маркети Агро ЕЛИ. Ем здраво, ем вкусно. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. Осумте луксусни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети, но и по специјалитетите од македонската национална кујна. Лаунџ бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот плуштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Придобивките од функционирањето на сензорната соба, која неодамна се отвори во рамки на Основното училиште Свети Климент Охридски, веќе се гледаат. Дефектолозите задоволни како децата кои имаат потешкоти во психичкиот развој ја прифатиле, а велат дека со упорна работа резултатите нема да изостанат. Собата ја посетуваат деца од инклузивните паралелки, како и деца од паралелките за деца со посебни потреби. Сензорната соба која есенва се отвори во рамките на Основното училиште Свети Климент Охридски од голема помош за децата кои се сопречки во својот психички развој. Дефектолозите велат дека со помош на методите кои се применуваат во оваа соба, веќе се гледаат првите резултати кај овие деца. Тука се стимулираат аудитивните сетила, визуелните сетилата за допир, рамнотежа, зголемување на концентрација и внимание. Се работи на релаксација, рекреација на децата, но некако во некоја игротека. Туку има точно поставена цел која треба да се реализира, објаснува дефектологот Билјана Слимовска. Придобивки има, меѓутоа придобивките не можат да се видат за месец, два или три. Значи, времето е пак, ќе речам, премногу кратко за да кажуваме за некои преголеми резултати, меѓутоа сме задоволни од работата и од прифатеноста пред се. Значи, се активираат центри, сетила кои е потребно да се активираат, се со цел да се да придонесе подобро образование. Оваа соба, која е прва од ваков вид не само во градот, туку и во целиот регион, може да ја користат сите ученици во училиштето кои што имаат потешкотии, кои што се хиперактивни, кои што имаат емоционален проблем, а ја користат и учениците со посебни образовни потреби. Некои деца имаат индивидуални часови, а некои доаѓаат во група. Колку време ќе се задржат во сензорната соба, проценува дефектологот. Проценуваме ние, значи дефектолозите заедно со во соработка со наставниците. Значи наставниците ни помагаат околу одредена потешкотија, ни посочуваат кое дете треба да дополнително да се обсервира и процени, заедно стручната служба, психолог, педагог, ние исто и колешките, значи за децата во посебни паралелки си проценуваат самите тие, тие најдобро ги познаваат децата кои ги имаат во одделение.
Сензорната соба е финансирана преку СПА проектот Мировен корпус Македонија во соработка со Обштинската организација на Црвен крст. Дел од овој проект е отворањето на музичка терапија во просториите на Црвениот крст Охрид. Средствата кои се обезбедени од Мировниот корпус за проектот за сензорната соба и отворањето на музичка терапија изнесуваат околу 4000 американски долари. Секој човек има потреба од подобрување на менталното здравје. Во Охрид отпочна со работа првиот психолошки центар Solution, место каде може да се добијат совети за сите психолошки проблеми кои стануваат се побројни поради брзиот и современиот начин на живот. Советодавни и консултантски услуги од примената психологија во Охрид. Неодамно отпочна со работа првиот приватен психолошки центар Solution. Психолошко советување, психотерапија, психодиагностика, едукативна програма за интелектуален и креативен развој на деца, како и одел за едукација, семинари, обуки, работилници, се само дел од активностите со кои се занимава овој центар. Целта е да се помогне во подобрување на менталното здравје кај човекот, вели дипломираниот психолог Ратко Раткушиновски. Потребата за подобрување на менталното здравје лежи кај секој човек, значи. А моментално, значи, начинот на живот, брзиот начин на живот налага што повеќе, значи, да посветиме време на самите себе си. За жал, тоа време за посветување на самите себе си се повеќе скратено е малечко, па луѓето често имаат потреба да се обратат на некои вакви места. Најранливата категорија за жал се децата, поради тоа што премногу време посветуваат пред компјутер, телевизор, таблетите, пренесува Раткушиновски. Додава дека во денешно време има доста психолошки потешкоти кои го тиштат човекот, како што е анексиозноста, паничните напади, проблемите со кои се соочуваат децата, а се тоа е последица на современиот начин на живот. Се намали таа комуникација и децата се повеќе и повеќе се среќаваат со некои проблеми како задоцнат говор, агресивност, хиперактивност. Горе-долу, значи, се движиме околу тие проблеми кои што се на од областта на психологијата, психолошкиот живот на човекот. Чим еден човек, една личност дошла да побара помош, тргнуваме со предпоставката дека тоа и дека ќе се отвори, дека ќе каже кој проблем е кај него. Низа од проблемите не се ни свесни самите индивидуи и личности дека ги имаат, но сепак со самата работа се освестуваат. Тој и целта на едно психолошко советување, едно психолошко психотерапија, човекот да стане свесен за она што го поседува, она што го има. Раткушиновски смета дека во денешно време се погласно се зборува за потребата од психолошки совети. Тој смета дека табуата околу оваа проблематика полека, ама сигурно се надминуваат. И луѓето едноставно имаат потреба само да се искажат, да бидат сослушани. Според него, професијата психолог во општеството, посебно во Македонија, се повеќе и повеќе добива на значење. При крај се активностите околу реконструкција на водоводната мрежа во селото Требеништа. За таа намена ќе бидат вложени средства во висина од над 5 милиони денари. Градоначалникот на Деберт, Игор Трајковски, денес изврши увид на градежните активности околу реконструкцијата на водоводната мрежа во Требеништа. Согласно проектната документација, предвидено е да се изгради водоводна мрежа со должина од 6,5 километри. Овој зафат е дел од проектот «Водоснабдување и одведување на отпадни води», кој го реализира владата на Република Македонија со средства добиени од Европската инвестициона банка. Со овој проект значително ќе се подобри квалитетот, ефикасноста, достапноста и сигурноста во возможувањето на комунални услуги на населението, со што се дава позитивен импулс за натамошен развој на населените места во општина Деберца. Да ги погледнеме и вестите од светот. Повеќе од 100 граѓани на Нов Зеланд учествувале во акција на спасување на китови кои се насукале на плажа на брегот на Фервел Сплит. Од насукани 416 китови скоро 300 угинале. Волонтерите вложуваат максимални напори за да ги спасат оние што преживеаја. Научниците се уште не ја знаат причината за ваквата катастрофа. BBC пишува дека кога китовите се постари, болни или повредени, можно е да направат грешка во навигацијата и да залутаат во плитки води од кои не можат потоа да излезат.
излезат. Акцијата за спасување почнала утринава затоа што вчера вечерта било опасно да се преземат било какви акции во мрак. Невладините организации за заштита на животните наведуваат дека Нов Зеланд има една од највисоките стапки на смртност на морските животни. Околу 300 делфини и китови секоја година завршуваат насукани на плажата на Фервел Спит. Најголемата несреќа поврзана со насукување китови на Нов Зеланд се случила во 1985 година кога загинали 450 китови. Говорот за состојбата на нацијата на јужноафриканскиот председател Джейкоб Зума, кој е под притисок на опозицијата која го повикува да отстапи од должноста, предизвика општ метеж во парламентот по исфрлањето на пратениците кои се обидоа да го спречат говорот на шефот на државата. 30-тина припадници на обезбедувањето на парламентот ги исфрлија опозициските пратеници од партијата на радикалната левица Борци за економска слобода. Тие цел час го попречува обраќањето на председателот. Пред нас седи непоправлив човек расипан до сршта, изјави лидерот на опозицијата Джулиос Малема, алудирајќи на председателот Зума. Во март минатата 2016 година судот утврди дека шефот на државата го прекршил уставот кога Министерството за финансии му го платило реновирањето на неговата приватна резиденција. По кавгата во парламентот на работна тешка физичка пресметка, пратениците на главната опозицијска партија Демократски сојуз во знак на протест го напуштиле парламентот. Француските антитерористички единици денеска уапсиле 4 лица, меѓу кои 16 годишно девојче, а откриле и домашна лабораторија за правење експлозив, соопшти француското обвинителство. Осомничените за подготовка на терористички напад се уапсени во околината на Монпелје на југот на Франција. Обвинителството соопшти дека запленетиот експлозив се правело од достапни состојки и бил користен во нападите во Париз во ноември 2015-тата, како и во март 2016-тата во Брисел. Две лица загинаа во снежното невреме што го парализираше североистокот на Соединетите Американски држави. Откажани се 3000 летови на аеродромот Кенеди и се затворени училишта во Њујорк, Бостон и Филаделфија. Невремето со силен ветар почнало ноќеска и се очекува да продолжи и следните денови. Поради снежната покривка, сообраќајот е отежнат, а регистрирани се и голем број сообраќајни несреки. Според проценките, невремето погодило над 60 милиони граѓани. Ова се најголемите врнежи од снег во текот на оваа зима, која што во Соединетите Американски држави беше блага. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.